Иако денеска е 9 јуни, учениците од основните и средните училишта ширум земјава ги напуштија клупите и го почнаа тримесечниот летен распуст. Деветоодделенците, оние кои го означија крајот на основното образование, денеска заедно со целиот наставен кадар, дотерани и весели, славеа. Годината што измина навистина ни беше доста успешна, богата со голем број на проекти. Среќни сме поради тоа и се надеваме на уште поголема соработка со идните институции, вклучување на повеќе проекти, се со цел за подобрување на квалитетот на воспитно-образовниот процес. Оваа учебна година ни завршува со вкупно 538 ученици. Се надеваме бројката останува во целост и со тенденција за зголемување во идната учебна 2017-18 година. Во средните училишта пак малку поинаква слика. Раздвижено, утре се полага вториот дел од државната матура, па ако дел од учениците се распуштија, наставниот кадар е на работните позиции. Заврши и оваа учебна година 2016-2017, според календарот на министерот, за деновите за завршните класови изнесуваат 166, додека за незавршните класови 180 денови. Сите тие денови се успешно реализирани, а со тоа е реализирана и предвидената наставна програма за оваа учебна година. Кај нас во нашето училиште некаде отприлика околу 732 ученици. Ние понатаму ги продолжуваме активностите во училиштето во смисла на подготовка за, ете, утре имаме подготовка за државна матура. Како и да е, распустот почна. Ќе почне да се слуша детскиот џагор по градските маала. Полуматурантите образованието во средно ќе го продолжат преку првиот уписен рок на 28 и 29 јуни или на вториот во јули.